Доживотна казна затвор доби 52-годишниот прилепчанец Никола Петрески, кој е обвинет за двојното убиство кое се случи лани на 11 јануари на улицата Александар Македонски во Прилеп во раните утрински часови, кога сега осудениот ги уби сопругата и незината мајка, а го рани и братот на сопругата. Петрески е осуден за 4 кривични дела убиство, по различни членови од кривичниот законник. Судењето го водеше судијата Љубен Биновски. Петрески моментално се наоѓа во притвор во затворот во Скопје. И притворот му е продолжен се до започнувањето на издржувањето на казната затвор. Судот при донесувањето на одлуката, согласно одредбите од член 39 од КЗ, ги ценеше сите околности кои се од влијание за донесување на една ваква пресуда, при што посебно ценети се отежнителните околности и тоа видот и карактерот на кривичните дела за кои се товари обвинетиот, бројот на сторените кривични дела, начинот на сторување на истите. Ваков вид на кривични дела во последно време се во подем, гледаме и слушаме случајот со Смилковско езеро и други случаи такви. Потоа обшествената опасност од овој вид на кривични дела, каде како објект на заштита и животот на човекот, врз обвинетиот заради утврдување на неговата психичка состојба и пресметливост. Во текот на постапката извршено е и психијатриско вештачење, при што е утврдено дека во време на сторувањето на кривичното дело истиот бил пресметлив. Инаку Петрески со пиштол влегол во куќата и започнал да пука, при што веднаш ги убил сопругата и незината мајка, а го ранил и братот на сопругата, кој само пред неколку дена пред тој настан бил вратен во Македонија од Соединетите Американски држави, за да направи крштевка за своето дете. Инаку убиецот по долг временски период имал нарушени односи со својата сега покојна сопруга и не е живееле во заедница. Убиството тој го извршил пред очите на својот малолетен 10-годишен син, кој бил присутен на овој грозоморен чин. Во обид да го совлада убиецот да престане да убива и да пука, братот на неговата сопруга со тврд предмет му нанел повреди на главата, при што потоа двајцата се пренесени во Прилепската општа болница. Од Центарот за социјална работа во Прилеп денеска истакнаа дека сега малолетниот син на убиецот е под нивен постојан надзор и се наоѓал кај роднини по страна на мајката. Осудениот Петрески има право на жалба на оваа пресуда до апелационниот суд во Битола. Инаку ова е првпат во историјата на судот во Прилеп да се донесе пресуда до животен затвор.